на цена медиумите. Денеска ми представува особена чест и задоволство во својство на домаќин во име на граѓаните на општина Куманово да ја пречекаме низината екселенција господја Кејко Ханеда, представник на Царството Јапонија и амбасадор во Република Македонија. Со Јапонската амбасада имаме плодна соработка која што сакаме да ја продолжуваме од година во година. Народот на Јапонија, за граѓаните на општина Куманово, преку нивните представници, конкретно преку амбасадата, има донирано позначителни средства за нашиот град и имплементирано поголем број на проекти. Тренувајќи од подршка на јавните предпријатија, во делот на јавното предпријатие Чистота и зеленина и водовод со донација на техничка опрема за собирање на смет возила и за друг тип на возила кои што се користат во секојдневната употреба на овие јавни предпријатија. А денеска сме заедно да го пуштиме во свечена употреба еден од проектите во делот на реконструкција на основно училиште во Карадиш или по-конкретно замена на постојачката столарија на дел во училиштето, вклучувајќи ги прозорците и вратите на училиштето во кое што секојдневно учат наши ученици. Исто така, со амбасадорката денеска поразговаравме и на темата која што е актуелна во делот на инвестициите во речното корито, каде што покрај UNDP, Општина Куманово, главен инвеститор на проектот е Јапонската амбасада и граѓаните на Царството Јапонија. Затоа уште еднаш сакам да искористам оваа прилика да се заблагодарам на амбасадорот за денешната посета, воедно на граѓаните на Јапонија и да посакам убав престој во Куманово и воедно да продолжиме во позитивниот дух да ги надоградуваме нашите односи со взаимен заеднички интерес и да ја постигнеме и конечната цел, а тоа е взаимно сближување и конечно привлекување на странски инвеститори, можни странски инвеститори од Јапонија да дојдат во нашата општина. Благодарам.